Почитувани, во изминативе години СДСМ стави силен фокус на подобрување на условите во градинките и изградба на нови низ целата држава. Од 2017 година до денес изградени се или реконструирани вкупно 82 градинки ширум државата. Опфатот го зголемивме за над 8000 дечиња. Изградбата и обновата на градинките носат реални придобивки, вистинска поддршка за семејствата, за родителите и најважното, за нашите најмлади, за идните генерации. Грижата за сите е одлика на социјалдемократијата и потврда за тоа е и грижата за вработените во градинките. Обезбедивме континуиран раст на платите на воспитувачките, чии примања од 2017 година до денес се зголемени за над 80 одсто. За негователките, зголемувањето е речиси 90 одсто. А за над 100 одсто се покачени примањата на помошно-техничкиот персонал во градинките за истиот период. Ова се политики кои даваат резултати, кои обезбедуваат повеќе за сите. СДСМ така знае, така работи и така се грижи. За нас, граѓаните се секогаш на прво место. Поголеми плати, модерни, енергетски ефикасни и инклузивни градинки по најсовремени стандарди, значи исполнување на потребите на граѓаните и вработените. СДСМ вложува онаму каде што е најпотребно. За разлика од ДПМНЕ, кои наместо за потребите на граѓаните вложуваа во споменици, барокни фасади и жални врби.